Со хуманитарни акции и Македонија се вклучува кон глобалниот предизвик за целосно искоренување на полиото во светски рамки. Во моментот детската парализа во светот е 99% искорената. Во земјава полио вакцината чини 30 денари. Бил Гејтс за двојно ќе го зголеми фондот од средствата што ротаријанците ќе ги соберат за оваа намена. Со битолските ротаријанци разговара Анета Шијакова. Анета, добро вечер, повели со разговорот. Ротаријанството во Битола има историја долга цели 80 години. Во текот на овие 8 децении се направени бројни проекти со кои се настојува да се подобри животот во локалната заедница, но и на светско ниво. Еден од главните предизвици со кои што се борат ротаријанците е полиото, односно детската парализа. На оваа тема разговараме со председателите на двата ротари клуба во Битола, Владимир Петличковски и Менде Мицевски. Кажете ми, докаде е стигнато во битката со полиото? Морам да се пофалам дека после 30 годишна борба, значи од 1988 година, Rotary International е ангажирано во искоренување на полиото од планетата Земја. Стигнати сме 99,9% од полиото е искоренето од површината на Земјата. Останато е единствено во Пакистан и во Афганистан, каде што за разлика од поранешните случаи кога се јавувало по 1000 или повеќе заболени во ден, денеска има регистрирано оваа година, односно 2015, само 300 случаи на полио. Тоа е една од двете болести кои се искоренети од страна на човештвото после малите сипаници со помош на интервенција со вакцинирање. Да слушнеме како Битола, односно Македонија, придонесува во оваа битка. Во таа глобална битка и нашите ротари клубови, ротари клубот Чироксо, како и ротари клубот Битола се ангажирани, така да неодамна по повод привршување на таа кампања, ние организиравме донаторска забава во кафе барот Инстинкт, каде што се собраа определени средства кои ќе ги донираме во за цел на истребување на полиото, бидејќи само 30 денари се потребни за една вакцина која што може да спаси човечки живот, односно да го зачува здравјето на децата. Напоменуваме дека партнер во таа акција на Rotary International и Бил Гејтс, кој што понуди дека за секој долар вложен од страна на Rotary International, тој ќе го дуплира износот, односно ќе вложи 2 долари за купување на вакцини и искоренување на полиото, и сметам дека на овој начин и глобално и локално се покажува делувањето на ротари клубовите во Македонија и општо секаде во светот. Колку ротарианци делуваат во Битола и кои се натамошните предизвици? Значи во Битола постојат 2 ротари клубови кои што членуваат негде околу 50-60 на членови, но исто така тука се и ротара клубовите кои што се подмладокот на ротари клубовите кои што има околу 50 нови членови. Во исто така во градот функционира и Инервил клубот каде што членуваат најголем број сопругите на ротарианците. Инаку наредни активности, проекти кои што ќе ги реализираат ротаријанците во градов е исто така поддршка на тие глобални проекти, односно цели на Rotary International. Значи продолжува борбата против полиото, бидејќи мора постојана имунизација да има на децата, но исто така нови цели кои што ги има поставено Rotary International е обезбедување здрава вода за пиење на населението, обезбедување значи квалитетно образование на населението и исто така семејството е значајна цел за Rotary International.